ме прашате дали се сомневам во политички притисок. Таа се сомневам во политички притисок. Што точно се случувало во јавното обвинителство од петок до понеделник, тоа ќе мора да прашате во јавното обвинителство, во Куманово, во Вишето, во Скопје или во Републичкото јавно обвинителство, бидејќи она се што се случуваше во петокот, воопшто не укажуваше на фактот дека ќе има било какво повлекување, дури и предметната јавна обвинителка се противеше на предлогите на одбраната за изведување на дополнителни докази. Денеска са Вајлево дојдов до поднесокот со кој се повлекува обвинителниот предлог. Ја можем да коментирам само од правен аспект, како што реков, за причините од кои дошло до повлекување. Тоа ќе се прашате во обвинителство, меѓутоа овдека, од она што може да го прочитам, апсолутно не постојат правни причини за повлекување на обвинението. Имено, неколку работи се битни за она што се наведува во самиот поднесок за повлекување. Прво се наведува дека од вештачењето изготвено по барање на самото јавно обвинителство и од вештачењето изготвено од страна на одбраната и од исказите на вештите лица, наводно произлегувало дека заради тоа што веќе добиле обвинение, повеќе нема штета. За да биде појасно и на вас и на вашите гледачи, тоа е како денеска да скршите нога, после 2 години да ви зарасне ногата и да кажете, ама сега ви е зарасната ногата, нема штета. Отприлика тоа е така. Значи, ова правно воопшто не држи, затоа што во моментот кога е сторено делото, оштетените правни лица подпишале договори со други правни лица и заради недонесувањето на одобрение за градење, односно не подпишувањето на решението за комунарии, едноставно не можеле да добијат одобрение за градење во тој момент и сите средства кои ги платиле на тие правни лица пропаднале, што значи дека апсолутно има штета. И тогаш и сега. Така да ова воопшто не држи. Понатаму се кажува дека во работата на општината не одлучувал градоначалникот, туку одлучувале различни сектори и во текот на целата постапка дошло до многу преплетување помеѓу законот за градење, законот за урбанистичко планирање и законот за локална самоуправа. Овие другите два закони воопшто не беа никогаш предмет на обвинението. Предмет на обвинението беше фактот што обвинетиот постапил согласно член 59 став 11 од законот за градење, што и ден денеска точно, односно во рок од 2 дена кој е предвидено со законот, не доставил пресметка на оштетените и со тоа го сторил делото што му се става на тоа. Исто така се наведува дека не действувал тој, туку бил потикнат од дописите добиени од гимназијата и од здравствениот дом Куманово, што исто така не е точно. Тие дописи се подоцна стигнати во општина Куманово, односно по рокот во кој што тој веќе требало да го даде решението за платење на комуналии и односно на платени комуналии да издаде одобрение за градење. Од цело што гледам овдека во поднесокот за повлекување на обвинителниот предлог, ми се чини дека сите ние и вие кои присуствувате на сите студења и кумановската и македонската јавност сме живееле во некои два паралелни универзума за 2 години, бидејќи ова што пишува овде и она што се случуваше во текот на постапката се две сосема различни работи. Значи, апсолутно не држи ниту еден од аргументите за повлекување на обвинителниот предлог. Исто така еден од аргументите дека обвинетиот не го донел не ја донел одлуката за суспензија на деталниот урбанистички план, туку тоа го сторил Советот. Па да, ама предлагач на одлуката е токму обвинетиот.
така да не може да се амнистира таа одговорност. Така да, од она што гледам, од правен аспект, апсолутно нема никаков правен основ да се повлече обвинението. Уште еднаш ќе повторам, за вистинските причини, што се случило помеѓу петокот и понеделникот кога е поднесен поднесокот за повлекување, и тоа е на самиот стои дека е во 14 часот и 15 минути поднесен. Што се случило за време на викендот, тоа наистина ќе мора да прашате во јавното обвинителство, дали тука во Куманово, во Вичето во Скопје, па дори и во Републичкото. Па еве сега го гледате случајот во Скопје со убиството на малолетната Вања и на пензионерот Желевски. Обвинителството и покрај тоа што немаше докази, до крај го тераше обвинените за таткото на малолетното лице, не се откажа и покрај тоа што знаеа дека немаа докази. Значи ова фаза никој не се случило. Значи започна постапката, кога се сеќавам, негде во април 24 година. Само судската постапка трае година и 3 месеци. Претходно траеше постапката, истражна постапка во обвинителство, претходно траеше собирањето на докази во Министерството за внатрешни работи. Како во тој период кој е подолг од 2 години се утврдило дека постојат сите елементи, а сега само за 2 дена се утврдило дека ги нема. Ништо не е променето од тоа до сега, ништо еден факт не е променет. Апсолутно. Вештачењата се исти, се е исто како првиот. Со овој закон за кривична постапка судот нема никаква друга правна можност освен да донесе пресуда, како што веќе и донесена пресуда со која се одбива обвинението, заради тоа што јавниот обвинител се откажал од поднесениот обвинителен предлог. Со овој закон за кривична постапка оштетените имаат право во парнична постапка да го остваруваат своето имотно право на поборување, а тоа дали ќе го остваруваат, тоа ќе зависи од нив. Ќе се договориме околу таа работа, сега за сега не можем да ви одговориме на тоа прашање. Некој врз некого има извршено притисок. Затоа, по трет пат ви повторувам, да се обратите во Основното јавно обвинителство Куманово, во Висшето јавно обвинителство во Скопје, па дури и во Републичкото јавно обвинителство. Таму ќе кажат, бидејќи организацијата сама на јавното обвинителство е таква што функционира во основа на хиерархија и субординација, не може јавен обвинител во основно јавно обвинителство сам да донесе одлуки, некој мора да му каже да донесе ваква одлука. Кој на кого што кажал или наредил, тоа е дел за вас, истражувачко новинарство, поверете, прашајте.